Добро вечер, почитувани господа. Добро дојдовте во најгледаното гејм шоу во Македонија, Среќни луѓе, директно на Алфа телевизија. И тоа секоја вечер од понеделник до петок во едно те исто време, 18 часот 15 до 18:20 отприлика, зависно како завршуваат вестите. Имаме едно репризно издание на најдобрите случки во неделата во сабота, а пак имаме и репризни изданија кои можете да ги следите секоја вечер, негде околу 24:30, 20 за 1 пополнок, нели? Така да сме нон-стоп присутни во вашите домови по патот на малите екрани. Толку од мене за сега, а јас ви нудам една минута од најинтересните инсерти, а ги има многу. Ќе видите за што се работи. Ќе бидете изненадени. Маскота! Маскотика! Маскота! Уживање! А? Прекривка! Милифа! П, П! Позиција! Штетник! Четка! Штетник! Че... Ш, Ш, Ш. Ш. Штетник! Шетка! Не знам како ти е. Почнуваме со нашата емисија и тука сме со нашите пријатели и спонзори и со ексклузивните спонзори на нашата емисија, тоа е Фортекс од Бугарија, кој ви го нуди пробиенот, а јас ќе ви прочитам зошто е добро да го имате во своите домови. Значи, пробиенот Фортекс, едниот е со Б комплекс, се користи како превентива со земање на антибиотска терапија. Зимно време секогаш, па и оваа зима, исклучоци нема. Многу настинки, многу со температура, многу препишување на антибиотици. Па затоа препорака е од Фортекс да ги купите Пробиен, кои, реков, се користат и за нормална цревна флора, добра дигестија, подобар имунитет и со земање на антибиотска терапија по едно на ден. Тоа е за Б комплексот. Но ги има и во три вида. Едното се кесички, ако не можете као капсули. Вторите се таблетки за деца со вкус на чоколадо. Ова го немало до сега, па затоа е интересно. И во капсуларна форма, како што е ова во моментот што го гледате, пробиенот Б комплекс. За сите други информации, следете ги економско-пропагандните пораки во нашата емисија, дури две во емисија, така да ќе бидете информирани до целост што тоа значи за нашето здравје. Биобла шампони, хит на македонскиот пазар, дефинитивно откако дојдоа. Значи, стварно, што ќе дојде кај нас, као со златни раце, стварно, стварно е многу барано. Но да ви кажам дека ние ги бараме најдобрите производи, производи кои стварно нешто вредат за да дојдат во нашата емисија, па така и Биоблас, тоа е шампон, природен шампон, значи, клинички тестиран со сите одобренија и сертификати за висок квалитет, а наменет за третман на коса која опаѓа, како и проблеми со првот мастење на коса и тенка и кршлива коса. Ги има во неколку видови, тоа можете да го видите во овие кутии тука што се ги има, мислам, пет вида на кутии, а едното од нив е за опаѓање на коса, наменет третман за коса која опаѓа. Значи, дефинитивно може да ја стопира и влакното се регенерира. Може да се најдат во сите подобро снабдени маркети низ Македонија, дури овие поголемите да не ги набројуваме, нели? А и низ аптеките низ Македонија со ултра пристапна цена, да ви кажам. Ако ви кажам дека се многу поевтини од обичен шампон, што ќе го купите литарско пакување, нема да зажалите да го купите и да го пробате. Значи, Биоблас, поздрав до нив. Елит кафе, Делукс кафе, тука имам до мене. Но, имаат наградна игра, која секоја второ е добитно, 5500 награди имаме И сега вие размислете кое кафе ќе го купите. Башка имаат и убави награди што ги доделуваме во текот на нашата емисија. Хамачи кацигите се тука веднаш до Биобласот. Едната е за скутер, а другата е за точак. Значи, едната е за мотор, едната е за точак, за велосипед. Не ги даваат само кацигите, туку го даваат и овој прекрасен мопед или скутер, како што сакате. Ќе го добие оној што ќе биде најуспешен во ноември. Веќе еден, тој синиот, отиде кај најуспешните за месец октомври. Кој ќе биде, ќе видиме на крајот на овој циклус емисии за ноември месец. А вториот најдобро рангиран ќе си го добие овој Вајпер, убав велосипед. Така да, поздрав и до Хамачи. Колата не ни е тука, ќе ни стигне на царина, се верувале или не. Откако дојдова кај нас, а беа 15 дена, верувале или не, дека се продадова сите можни автомобили на струја што ги има на располагање. Јас, за мене да си кажам браво, а и поздравете ме ако може, ако не, никому ништо. Фала, фала. Благодарам. Изненаден сум од вашите искрени аплаузи. Добро. Моето брашно Кадино. Што да ви кажам за него? Секаде го има, каде да се свртите. По мене, а и по многу, многу од анкетиве, најквалитетното нешто во Македонија. И електричната скара што ја гледате, производство е на Сетек, доделуваат 24 производи во текот на нашата емисија, месечно зборам. Ако сакате и да купите нешто од нив, појдете, а прво и основно да ги видите цените, па потоа одите на други места, бидејќи се многу, многу квалитетни. Тоа е што се однесува до тие спонзори. Ајде сега со овие тука што ни се. Ваучер од 1000 денара, најново од Винер осигурување, спектакуларни цени за осигурување на вашиот дом, возил, ова е за вашиот дом што го држам во рака. Осигурување од земјотреси, поплави и од бројни други ризици, имаат најбрза исплата на штети, што е многу битно да го знаете. Осигурувањето не ви е луксуз, драги мои, туку стварно е потреба. И стварно треба да се осигураме, а тука ви е Винер, ако сакате да го направите тоа. Теа Колор со нивните прекрасни играчки, со ова прекрасно мече што го имаме тука, и многу други, преку 2000 производи од играчките ги имате, можете да ги земете, да отидете, да купите за вашето дете, роденден и секој ден има, така да нема да промашите ако отидете тамо. А веднаш до нив се наоѓаат и Адам Шуз во Сити Мол, зборам. 2000 денари имате ваучер за погодена игра, имате еден убав ваучер. И на крај Универзитет за туризам и менаџмент, господинот Таце Миленковски беше толку љубезен и широкоград да ја додели оваа награда, ни малку ни повеќе, 3 години гратис студирање. Секоја им чест, од срце им е дадена од наградата и ја им возвраќам од срце со ова што го покажувам. Благодарам многу. И сега со нашите кандидати. А, да ги спомнам и Канапе Кетеринг, задолжени за кетерингот во оваа емисија, Латана ресторан, но кликнете Латана за свадби да видите каков објект ние имаме во Македонија. Собира 500 луѓе, Холивуд не му е равен, да ви кажам. И еден голем поздрав до моите пријатели од Опера. Тоа е Бистро Опера во склоп на Македонската опера и балет. И јас сега полека, полека доаѓам и да ги представам нашите пријатели со кои денеска ќе земат учество. Пар А, две девојки или не знам дали, едната не знам дали е девојка. По прстените не би рекол дека е девојка. Не, не, не си мажена. Или мажена си? Мажена сум, добро. Елена Пирковиќ, мажената. Еден аплауз. Ја. Здраво, Елена. Ајде, вамо. Добро вечер. Ирена, што ти е тука? Па не те ни најавив. Ај, врати се. Не, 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 не. Еден аплауз за Ирена Славковиќ. Дојди вамо, Иренче. Сврти се накај камерите. Ете така. Добро ми дојдовте до емисија. Како е? Добро најдовме. Како е во брак, Елена? Убаво. Колку години си? 7. 7 и пол. Имаш дечиња? Имам две. Две? Зошто не се во публика? Едната е во публика. Каде е? Женско ли е? Нека дигне рака. О, ти со карминчето, како се вика? Јована. Јована, дигни раче. Здраво, Јована. Здраво, Јована, еден аплауз за Јована. А другото е машко? Тоа остана дома. Кој го чува? Баба. Па нормално, кој друг да ги чува? Вие веќе да дојдете негде да ги оставите децата. Да. Ирена, што правиме со тебе трета година хемиско? Како оди? Па добро е. Добро е? Да. Добро. Комшики сте? Не, братучетки. Братучетки сте? Да. А, значи се познавате горе, Да. горе, добро. Добро. Јас ќе ви посакам многу, многу среќа, поготово колку се познавате, ќе гледаме да бидат блиски, некои прашања што секојдневно се во употреба, така да не би требало да има, но ајде да не преодицирам ја однапред. Вие сте екипа А, повелете и еден аплауз за екипа А. А сега Спајдермен и Мики Маус, еден поздрав до Спајдермен и Мики Маус. Еј, што правите вие, бе? Ало, бе. Еј! Стоите тука. Еј, Спајдермен, како е? Еден аплауз за Ванчо Здравковски и Методија Здравковски, татко и син. Овој Микиво е синот, а Ванчо, здраво Ванчо, и можете сега да ги тргнете маските, бидејќи ќе почнеме со играта само горе, само, ете тоа. Ајде еден аплауз, еве го. Методија, Спајдермен се заглави. И не, о, по, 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 еве го! Спајдермен! Здраво, Ванчо. Здраво, здраво. Добро дојдовте во емисијата. Добро ве најдов. Супер костими имате и многу ми е драго. Колку овакви костими поседувате? Моментално шест, значи Мики, Мини, Спајдермен, Снежана, Маша, Медо и очекуваме Фроузен и Нинџа Желки. Аха, па добро, колку луѓе сте вие? Повеќе. Повеќе, а? Да. Зависи од таму кај што треба да одите. Да. Добро, има ли работа? Па, има. Инаку да ви кажам, моите кандидати, за сите информации што ви требаат, јавете се на телефон или јавете се на Среќни луѓе на Фейсбук, веднаш ќе ви биде овозможено да контактирате со нив, со нивниот телефон или вие ако имате плюс некоја Фейсбук страна или како е? Имаме Фейсбук страна, маскоти, декорации на родендени. А, така. Значи, секој ден по некој роден ден има, се ближи Нова година, се надевам ќе направиме еден џумбус за Нова година овдека. Баш со цела ваша екипа, се така да направиме, само да ги обезбедиме пакечињата и ќе тераме цела емисија. Добро. Јас ќе ви посакам многу, многу среќа. Вие сте екипа Б, ќе играте заедно со девојчињата. Аплауз ве молам за Спајдермен и Мики Маус. А ние we'll be back. Ќе се вратиме веднаш. Екипа Елена и Ирена, двете братучетки. Што се смее Ирена, не ми е јасно. Ај, нема да ве викам братучетки, ајде. Двете кандидатки. Почнуваме, ајде. Мито. Мито. Мито! Мито, така е. Традиција. А? Традиција. Традиција! Така е. Чело. Шило. Чело. Крило. Чело. Шило. Понатаму. Претстава. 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 Така е. Лебед. Лебед. Така е. Термин. Ајде, ајде, збори си ти, јас. Термин. Терапија. Термин. Термин. Така е. Терзија. Тензија. Терзија. Терзија. Така е. Шест. Позиција. Позиција. Поштар. Позиција. Поштинска. Понатаму. Уживање. Уживање. А? Понатаму. Искра. А? Искра. Искра. Не знам. Понатаму. Чело. Шило. Чело. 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 Така е. Позиција. Позиција. Не знам. Аплауз, аплауз. Три минути. Од можни 10, седум, што значи две награди имате добиено. Какви, ќе видиме на крај. Па добро беше, Ирена. Ја мислев слушаш нешто, па затоа, Не. ама не било тоа. Не. Изгледа добро читаш, солидно читаш од устни. Супер. Па само не за џабе вежбавме. Добро, сега да видиме Спајдермен и Мики Маус што ќе направат. Веднаш се враќаме. Често страдам од стомачно-цревни пореметувања, инфекции и проблеми со варењето. Тогаш на помош ми доаѓа Пробиен во кесичка од Фортекс. Ми го препорача мојата лична докторка за зголемување на имунитетот и благодарение на него јас повторно сум во форма. Освен тоа, кога треба да земам антибиотик, таа задолжително ми препорачува Пробиен Б комплекс. Топло им го препорачувам на сите затоа што тој навистина дејствува. Најважната локализација за здравјето на човекот е микрофлората која се наоѓа во цревата. Тврдењето на Хипократ дека болеста започнува од цревата во денешно време се потврдува. Запекот, диабетисот, автоимуните болести, алергиите, болестите на срцевите садови, онколошките заболувања започнуваат со дисбаланс во цревата. Пробиен е симбиотик, затоа што, освен пробиотичните видови, содржи пробиотика инулин, кој им служи како храна на добрите бактерии, за тие да можат да продолжат да произведуваат во човечкиот организам. Ви ја препорачувам серијата Пробиен на фармацевската компанија Фортекс. Тие имаат богат асортиман од различни пробиотици за најголемите и за најмалите. Имаат таблети за џвакање, потоа во форма на капсули и кесички кои одговараат за сите возрасти. Кога моите пациенти земаат антибиотици, јас им предлагам Пробиен Б комплекс, кој содржи и витамини од групата Б, Б1, Б2, Б3, Б6, Б12, кои се неопходни за поддршка на цревната флора при користење на антибиотски средства. 5 милијарди живи пробиотични клетки има во една капсула или една кесичка, што дава можност Пробиенот да има многу брзо дејство. Дами и господа, ви најавувам уште поголема наградна игра на Елит Кафе. 300 дена, 300 вредни награди. И тоа по 100 телевизори, велосипеди, машини за перење, пегли, првосмукалки, микробранови и уште 5000 други награди. Едноставно, отвори, погледни во кесичката и нешто од ова може да биде твое. На здравје кафе со Елит Кафе. Ете која е причината поради која готвам јас. Која е вашата? Кога сакаш да постигнеш совршенство, да бидат задоволни сите, и оние чувствителни, и оние со максимални очекувања. Ако си сериозен и посветен, мораш од еден успех два пати да триумфираш. Арис де Грас, сега во две нови верзии. Читро Сензитиво, некорозивен одмрснувач со мирис на цитрон, и Допио Концентрато, двојно поконцентриран од класичниот Арис де Грас, под контрола на италијански технолози. Синоним за репрезентативно угостителство, Хотел Сириус Струмица. Модерни и удобни соби и апартмани, кристална сала за свадбени свечености и најсовремено опремена сала за конгреси и семинари. Хотел на новото време. Хотел Сириус Струмица. Нашата вечерашна модна икона е посветена на рок ѕвездата, чиј посебен звук имаше влијание врз диско ерата од минатото како